Господине Џафери, ние сметаме дека имаме работа со сериозна институција и дека 63 точки кои што се на дневниот ред. 73 се. Сега 73, а, машала. Добро. Значи, 73, 63 точки кои што беа денес до 12 часот закачени, пратениците треба да се спрема, имаше одредени комисии. Зошто информацијата ја добиваме во 14:05 часот? Зошто на крај краева во 13 часот не почнавте со седницата? Материјалите кои што стигаат после 13 часот ќе ги ставите на некоја наредна седница, за да може и ние да ги разгледаме, за да може да не почнуваме со нервози. И зошто барем, ако не друго, не ги информиравте пратениците дека седницава се одложува за 15 часот? Луѓево се тука, седат по собраниево, по ходнициве, 2 часа чекаат за почеток на седница. Немате оправдување, господине Џафери, ниту вие, ниту владата, ниту брзањето кое што го правите. И тука ќе ја завршам полемиката со вас. Благодарам.